Земите членки на Јадранската повелба се обврзаа на чекори за побезбеден Балкан и посигурна Европа, ветувајќи максимален ангажман за земјите од југоисточна Европа што поскоро да станат дел од НАТО. Министерката за одбрана Радмила Шекеринска, домаќина средбата, рече дека главен приоритет на Македонија е членството во алијансата, затоа што ќе ја обедини државата, но ќе биде и гаранција за стабилност и развој на регионот. Шекеринска истакна дека Македонија не сака незаслужено членство, па затоа владата под раководство на незината партија е посветена на реформите со американска помош, таа верува дека членството во НАТО може да стане реалност. Навистина ми е задоволство што можам да кажам дека сите членки на иницијативата, почнувајќи од нашиот стратешки партнер, но и нашите земји соседи, ја поддржа стратешката цел на Македонија да стане земја членка на НАТО. Ја добивме нивната поддршка и ја уживаме нивната солидарност и постојана регионална придружба. Демократијата, владењето на правото, транспарентноста, војната против корупцијата се вредности во кои што верува реформската влада и тие се вредности кои граѓаните на Македонија ги заслужуваат, рече Шекеринска. Премиерот Зоран Заев пак потсети дека 75% од граѓаните сакаат членство во НАТО и во Европската унија, но, како што рече, политичката криза беше пречка за интеграцијски процес досега. Заев ги повика земјите од Јадранската повелба да разговараат за секое прашање, зашто со диалог се елиминираат предрасудите. Заменик помошникот на американскиот секретар за одбрана Лаура Купер потсети дека во знак на поддршка на Западен Балкан пред неколку месеци во Црна Гора допатува и заменикот председател Майкл Пенс, чие присуство Купер го оцени како знак дека Вашингтон е решен да ја помогне стабилноста на регионот. As Vice President Pence stated, како што истакна подпредседателот Пенс тогаш, А5 ја исполнува целта на земите од Западниот Балкан, тоа е НАТО, и сад дава поддршка на земите, на партнерството на овие земји во обезбедувањето стабилност и безбедност и во овој регион, а и пошироко. Како што изјави и заменикот председател Майкл Пенс, 5А ја исполни својата цел да ги доближи земјите од Западен Балкан до НАТО. Сад останува партнер на секоја држава од овој регион, промовирајќи безбедност на Западниот Балкан, но и пошироко. Шефот на канцеларијата за врски на НАТО во Скопје, Горас Бартол, сакајќи да ја пофали работата на Шекеринска и заложбите за членување на Македонија, нарече министерка за НАТО. Тој додаде дека вратите на организацијата се отворени за сите балкански земји, но потсети и дека очекувањата на меѓународната заедница се големи. Паралелно со станокот во Охрид, македонското собрание ја усвои одлуката за зголемување на бројот на македонски војници во мисиите во Афганистан. Представници на Албанија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Црна Гора и Македонија и представничката на САД потпишаа заедничка изјава во која, меѓу другото, се вели: недвосмислената поддршка за Република Македонија за стекнување полноправно членство во НАТО. Истакнуваме дека интеграцијата на Република Македонија и Босна и Херцеговина е од особена долгорочната безбедност и стабилност на регионот. Ја поздравуваме посветеноста на Алијансата за зајакнување на регионалната соработка, безбедност и стабилност. Им даваме признание на Албанија, Хрватска, Црна Гора и на САД како полноправни членки на НАТО за поддршка на аспирациите на државите од регионот за членство во НАТО. Иако беше најавено, министерката за одбрана на Албанија, Ојта Џачка, го откажа присуството на средбата во Охрид, како што се дознава поради поплавите во незината земја.